Општина Велес ќе добие одделение за поддршка на градоначалникот. Советниците од опозицијата на денешната седница беа со став дека во моментов на општината не е неопходно формирање на вакво одделение и сметаа дека ова дополнително ќе го оптовари општинскиот буџет. Советниците од власта пак, спротивно на своите колеги, потенцираа дека голем е бројот на општини кои веќе имаат сектори што работат на овие задачи. Од општинската администрација на денешната седница потенцираа дека општините Битола, Струмица, Штип, Куманово и неколку од скопските општини се само дел од оние каде веќе функционираат вакви одделенија. Се предвидува формирање на ново одделение кое ќе биде дел од првиот сектор и ќе врши работи и задачи за потребите на градоначалникот. Со формирање на новото одделение ќе се овозможи побрзо, поквалитетно спроведување и организирање на обврските на градоначалникот, а ова одделение треба да придонесе и за поквалитетно, поефикасно и побрзо организирање и реализирање на сите законски обврски на градоначалникот. Со тоа ќе се зголеми нивото на транспарентност преку организирани активности за средби и контакти со граѓани, органи и институции во општината и републиката. Новото одделение ќе функционира во рамки на секторот за правни и општи работи, следење на законските прописи според надлежностите на градоначалникот, организација и подготовка на протоколарни и работни средби на градоначалникот, постапување по добиени претставки од правни и физички лица. Ова се само дел од работите кои ќе ги врши новото одделение, за чие формирање советничкото мнозинство денеска даде зелено светло. Дополнувањето на одлуката за организацијата, делокругот и начинот на извршување на задачите на општинската администрација на општина Велес предвидува да се вметнат и општините со кои веќе се воспостави меѓуопштинска соработка.